Амбасадорот на Норвешка во Република Македонија, господин Нилс Рагнер Камсваг, го посети Универзитетот Гоце Делчев во Штип. При посетата амбасадорот Камсваг оствари средба со ректорот на УГД, професор доктор Саша Митрев. На посетата, помеѓу другите теми за разговор, беа размените информации за можна идна соработка помеѓу амбасадата на Норвешка во Македонија и Универзитетот Гоце Делчев. Амбасадорот изрази голема заинтересираност за можностите кои ги нуди универзитетот, системот на студии како и универзитетската инфраструктура. После средбата со ректорот, амбасадорот ги посети и просториите на Кампус 2, Кампус 4, како и лабораториите на УГД.